Изминатиот викенд се одиграа натпреварите од 13-тото коло од Втората женска фудбалска лига, а најубедлива победа запиша Вардар, кој во Валандово со 0-9 славеше надпобеда Валандово. Очекувано беше оваа висока победа за фаворитот, кој до истата стигна преку трите гола на Теодора Јанковска, двата гола на Милан Умовски, погодоци на Геровска, Карпузовска, Сточевска и Головска. Лидерот Атлетико во Битола на домашен терен со високи 6-0 славеше над Кочани. Марковска беше двоен стрелец, а по еден гол во Битола постигнаа Талевска, Велјановска, како и Милиса Милица Димитриовски и Сара Слободанка Димитриовска. Во Македонски Брод поделба на бодовите меѓу Порече и Биледен Извори, кои одиграа 1-1, а гостинот од Охрид до овој бод дојде во финишот од мечот. Во првиот дел мрежите мируваа, во вториот дел Ангела Веселиновска постигна погодок за 1-0, додека пак Тамара Лазеска во 90-та минута постигна погодок за конечни 1-1. Плачковица на домашен терен загуби од Борец со 1-2, а сите три гола беа постигнати во вториот дел. Домашниот тим преку Розета Ташкова во 65-та минута постигна погодок за 1-0 и водство. А потоа гостинот од Велес направи комплетен пресврт на резултатот за победа од конечни 1-2 со двата гола на Сара Јовевска. Лидер на табелата останува Атлетико со 39 бодови на своето конто, на второто место е Вардар со 36 бодови, Плачковица од Радовиш е трета со 20 бодови, а на четвртото место е Кочани со 19 бодови на своето конто. Биледен Извори од Охрид на петото место со 13 бодови, Борец е шести со 10 бодови, Победа од Валандово е седмо со осум бодови, а на дното е Порече од Македонски Брод со седум бодови на своето конто.